Конгреси и манастирите новото основно училиште во општина Чаир, кое името го носи во чест на албанската азбука, усвоена на Битолскиот конгрес пред 105 години. Училиштето денеска беше пуштено во употреба, но на училишната табла името не е преведено на македонски јазик, туку само препишано со кирилица. Така и на кирилично писмо стои Конгреси и манастирит наместо Битолски конгрес. Ова име според министерот за образование и наука 7 години стоело на стариот објект на училиштето и затоа немало потреба да се менува. Училишта со ова име има на повеќе места во Република Македонија и воопшто не е никаква промена на топоними. Тоа го означува конгресот кој што се има одржано во Битола, така да јас не гледам во овој дел ништо позначено спорно. Министерството за образование и наука се уште без решение и за четирите чаирски училишта, кои општината самоволно ги преименува минатата година со имења на албански херои, но кои стојат само на училишните табли, а не и во официјалните документи. Коректно она што е се разговори со општината да ги задржиме интерно додека не ги завршиме разговорите, потоа ќе ви информирам. Како што информирав и претходно, ќе се најде решение за овој проблем. Премиерот Груевски без одговор за преименувањето на чаирските училишта, кои што повеќе од една година ја брануваа јавноста и предизвикаа тензии на меѓуетнички план, но затоа со конкретен придонес за соживотот во Чаир. Југ де широј шум суксесен до фат у Риме де пер шум вјет. Југ фалемендери, ја благодарам на сите, нека се сојка. Од државниот буџет за новото училиште во Чаир се потрошени околу 2 милиони евра.